Димитар Ковачевски е кукавица која бега и од дуел и од избори, изјави во Ваташа лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицковски, коментирајќи го неговиот повик до премиерот за дебата. Човекот е кукавица, човекот е киднапиран домазет во својата влада, се плаши да оди на избори, се плаши да излезе на ТВ дуел. Таква е оваа политичка матрица на овие луѓе. Освен тоа што уште некое време ќе бидат таму каде што се, јас не очекувам било каква креативност. Еднаш кукавица, цел живот кукавица. За да нема вака кажавме, така кажавме, средба на тимови, средба на лидери, еве јавно, пред македонската јавност, очи во очи, да си кажеме тоа што сакаме, па народот нека суди, нека пресуди. Тврдењето на министерот Бујар Османи дека Бугарија нема да не блокира доколку уставните измени бидат усвоени, Мицковски го отфрли образлагајќи. Бујар Османи нема кредибилитет да преговара за мојот македонски идентитет и да ми кажува што мисли и како мисли Бугарија, бидејќи многу пати во минатото со своите постапки, наместо како министер за надворешни работи на Македонија, во кој што мнозинска заедница е македонскиот народ, да покаже основно и елементарно почитување, тој тоа го пропуштил и не само што не покажал, туку го погазил. Во однос на донесената резолуција за заштита на македонскиот јазик од страна на германскиот Бундестаг, Мицковски изјави. ВМРО-ДПМНЕ ќе продолжи да врши притисок, да се обезбедат што е можно повеќе вакви резолуции. Секоја таква резолуција е добре дојдена. Ние ја прегрнуваме, очекуваме такви резолуции од други наши стратешки партнери во периодот што следи, но тоа не е ни, би рекол, 5% од она што овој народ го заслужува. А овој народ заслужува фер шанса, каква што шанса имале сите народи кои што пристапувале кон Европската Унија.